Премиерот лепи политички етикети на медиумите во зависност од тоа дали му се допаѓа прашањето или не, без разлика што новинарските прашања се од апсолутен јавен интерес и како такви заслужуваат да бидат поставени. Денеска на прашање на Алфа дали ќе си поднесе оставка, ако датум за почеток на преговори нема во јуни, Заев со одговор. Кога се исполнети сите реформи, кога блескаме во светот, кога држиме лекција на Европа, со европски манири и со европски вредности, и со европски начин на однесување, апсолутно не ни размислувам за оставка, па колку и да сакате да бидете опозициона телевизија. Уште едно прашање. Повелете, повелете. Додека беше во опозиција, за Заев најважно беше медиумите да се слободни и коректори на власта. Со промена на власта, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе им гарантира на новинарите слобода да истражуваат и да информираат за сите случувања во државата, заштитени од било какви притисоци. Во врска со датумот за старт на преговорите, Заев во изјавата прво рече дека јуни е сигурен тајминг, ама потоа во текот на истата веќе не зборуваше за јуни, ами за оваа година. За оваа година завчера зборуваше и Шекеринска. Инаку Хан всушност порача дека земјава најреално може да очекува препорака за подготвителна фаза во јуни, а не датум. Прво ќе имаме датум. Јас верувам дека оваа година нашата земја ќе добие конкретен датум за преговори и немам дилема околу тоа, посебно знаејќи дека остана само уште еден закон низ политичкиот дијалог да го договориме и не верувам дека причината за недонесување, не дај Боже, на овој закон ќе биде на наша страна, заради тоа што транспарентно го изготвивме законот. Денеска премиерот отворено кажа дека немало време да се прешијат амблемите со името Република Македонија на униформите на гардистите, па затоа тие не биле дел од сценариото за пречекот на Ципрас. Ама името Македонија не било проблем што не беше интонирана химната. За неа само немало време, рече Заев. Вети дека нејзиниот текст нема да се менува, односно немало ни да се допре.